Ναι, με τα μη πρόσθετα έχουν έπρεσο. Μάθωστε. Κάι ви тек на това се. Не може всеки да го направи. Видите, слушайте, слушайте. Аз се гордем, що сум масон. Масон сум. Можам за себе да кажам, за другите не смем да кажам. Тоа се, искрено да ви кажам, много, много посебни луѓе. И морам да кажам сега, дека во народот постои некоја фама за тие масони, дека се мафиози, дека се неубави луѓе, убици. Точно, имаме масони кои се признати официјални масони со своји пасоши, со своји легитимации, тоа се врвни и најпозитивни личности, за разлика од масони кои се собрале во кафана или во некој бизнис центар кои не се регистрирани, кои немаат своји пасоши, свој идентитет, него се собрале као банда. Тоа се башка работа. Јас зборувам за масони кои се регистрирани од 1717 година, тоа е така наречена модерна масонерија. Имам напишено 10 книги за нив од почетокот до нивната историја па навака. Тоа се одбрани луѓе, и што би рекол избрани луѓе. А тој мора да биде, тоа се граѓани, тоа се повинуваат на моралните закони на општеството и се разбира да ги почитува сите закони на власта под која живеат тие. Тоа се луѓе со љубов и со добри дела, кои ги промовираат добрите односи и силните семејни вредности, се грижат едни за други и за нивните фамилии, тие се братство. Што значи тоа? Тоа значи дека им помагаат и на другите масони, третирајќи ги на посебен начин, подржувајќи ги без обзир каде се наоѓаат. Меѓу себе се тие толерантни. Го почитуваат другиот и самите себе се почитуваат. Ја почитуваат апсолутната слобода на совеста. Трагаат по вистината, го изучуваат моралот и ја практикуваат солидарноста на материјално и морално подобрување, интелектуално и социјално усовршување на членовите на ложата и на општеството цело во целина. Абе, убавината на масонеријата е во тоа што таа представуваат фактички различни работи за секој свој член. Тоа нејзино својство често создава конфузии. Слободното ѕидарство или масонеријата е расчлената организација, таа нема главна канцеларија, ниту представници како што се бискупи, свештеници или директори на меѓународно ниво. Не постои една особа ниту група на луѓе што можат да зборуваат во името на сите масони. Сигурно се збунети, но ниту тие на одделни места на масони, одделни масони, не им е многу јасно тоа. А со други зборови, не може секој да биде масон. Тие се одбрани и мора да бидат докажани во својата средина као најпозитивни и најдобри луѓе. Значи, основната цел на масонеријата е да од еден добар човек, значи примаат добри луѓе, не може да биде лош човек, значи основната цел од еден добар човек да направат уште подобар, а од лош човек не може да направи добар. Еве, условно речено, јас сум лаик, не знам ништо за масонството. Нито слушал, може би. Зошто таа таинственост дека постојат такви ложи? Знаеме, некои ги споменуваат Вевчанската ложа. А, не, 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 не. Нема врска. Напишав ми за тоа Вевчанци. Вевчанците не биле. Тие биле дидари, а тоа не значи биле масони. Се меша многу поимот слободен дзидар со дзидари мајстори. Те не биле виска. Зборувам ја за масони кои биле регистрирани. Као регистрирани масони, тоа се масони регистрирани. А вевчанските, да? Кажете, јас ево имам напишано масоните од Македонија, кои се сите регистрирани. Цела книга стои. Ево е книгата кои се регистрира. Значи не е толку таинствено колку што. Не, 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 ама тие не прават ништо против држава, тие се за држава, тие се за народ. Кој е условот да се стане масон? Условот да си добар човек прво. Кој тоа го ценува? Е, тие што ќе те побарат. Секој не може да влезе. Например, јас не знаев, затоа ме побара. Значи испитувале неколку месеци, ќе те гледат, ќе те посматрат, па ќе видат во средината дали си добар, не си добар, ќе испитуваат други луѓе, тебе не те испитуваат. И после ќе те праша дали сакаш или не. То така оди. Јас прифати. А јас не знаев ни кој се масони ни шос. Мене ме прифатија. Тие дојдо ме побара. Тие ме побара. Постои тоа некој сталеш, во смисла мора да бидат бисок. Не, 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 не. Во основа е, може да биде успешен, може да биде бербер, може да биде, како да ви речем, не мора да биде доктор на науки, или да биде на власт политичар некој, или да биде директор богат. Не мора да биде. Има една уште мисла дека тоа се најбогати луѓе. Може да биле порано во Америка и така натака, ама сега не. Сега основна работа е да биде добар човек. Да го гледа своето семејство, да гледа. Видите, ако тој е добар во срста своја, нема шанса да не биде добар и за другите. Може да биде добар и за другите. Каква е таа поврзаност на светско ниво? Вистина ли е дека вие го тресите или го држите светот? Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе. Не е така. Не е така.
Ние сакаме со добрината да правиме тоа, ама такви муабети, тоа се шире само, ама не е така. Дека носите на површина политичари, премиери... Све е тоа, искам да ви кажам, манипулација, не знам. Тоа е тоа со тие други да шо викам што не се регистрирани. Не можам тука ништо да ви кажам, ама не е тоа. Би благодарам да интимата околу